Двочасовна драма во штипскиот затвор. Вчера попладне петмина затвореници се затвориле во еден од дневните престои на првото затворско крило. Се претпоставува дека на овој начин сакале да го искажат својот револт, откако им биле пронајдени и одземени три телефони и пет сим картички. Додека биле затворени, осудениците се снимале со мобилен телефон, а потоа клипот го објавиле на социјалните мрежи. Во текот на денот, на осудениците ќе им се земат изјави, пошто ќе се знае и вистинската причина за вчерашната драма, вели за Алфа директорот на штипскиот затвор Мики Тодоров. Постапивме согласно стандардниот протокол, без употреба на физичка сила се реши целата ситуација. Преговаравме со нив и по 2 часа ја отворија вратата. Им беше укажано дека повикување на бунт е казниво од 6 месеци до 3 години затвор. Додека биле во просторијата, некои од нив се само повредиле со стакло или жилети, но откако завршила драмата, двајца од нив се префрлени во штипската болница, каде им се сошиени раните. На снимката јасно може да се слушне како се жалат дека немат никакви права. Шо, ко немаме права, никакви права немаме. Кој да слушаме? Да. Ја и мајка и татко и браќа и семејство. Не може да чекаме. Пред само два дена, сличен инцидент имаше и во истражниот затвор Шутка, кога при редовен претрес кај лицето Јане Ченто биле пронајдени и одземени мобилен телефон и полнач, пошто била употребена и сила. Засега сѐ уште нема најава за истрага од Управата за санкции за тоа како осудениците успеале да прошверцуваат телефони, но и дали се вистинити шпекулациите дека се работи за корумпирани стражари кои им ги продаваат телефоните за по неколку дена повторно да им ги одземат.